И како што веќе знаете, драги наши гледачи, токму пред Центарот за култура, каде што ние ги следиме филмските проекции на 39-тото издание на филмскиот фестивал Браќа Манаки, денес имавме еден посебен филм со една посебна приказна, посебна порака, во секој случај емотивна приказна која што ви препорачувам на сите да ја погледнете. Го имавме филмот за Солниште токму во големата сала на Центарот за култура. Но на што е позначено, имаме големи имиња токму од светот на филмската уметност, затоа што токму со мене денес разговараме со една дама која што е во таа филмска уметност повеќе години и тоа работи како претежно како дублер, меѓутоа и како дел токму од тие филмски проекти. Мериен Хофстен е токму од Америка, денес ни доаѓа во нашиот град и е дел од 32-тото издание на филмскиот фестивал Браќа Манаки. Well, thank you, Neda. It's an absolute pleasure being here, as you know. My husband and I came to support our daughter in the presentation. Задоволство е да се биде овде. Јас со мојот сопруг Майкл дојдовме како поддршка на нашата ќерка Сара и на специјалната проекција на нејзиниот филм. Ние сите имаме потреба да се поврземе со другите луѓе и да покажеме емпатија. Поранешниот председател Ал Гор истакна во една прилика дека затвореноста на срцето е нашето најголемо оружје за самоуништување. Работењето на овој филм е сочувство со другите и да се биде способен да се отвори срцето кон другите луѓе. Yes, it's great message because somehow today we forgot what is empathy with other people or... Убава порака, бидејќи луѓето денес едноставно заборават што значи емпатија кон другите. Некако сите стануваме роботи. Вие сте дел од филмската индустрија долги години. Well, once I became at the age of 19, I decided that I wanted to be a stunt woman. And that was... На 19 годишна возраст одлучив дека сакам да го работам ова и се фокусирав на тоа. Филмскиот свет, посебно за младите луѓе, е тренинг и знаење, собствен став и почит. Тоа се квалитети кои покрај талентот мора да ги имате, за да сте комплетна личност, така што луѓето ќе ве одберат токму вас на филмскиот сет, затоа што работиме долги часови заедно. Мора да сме поврзани едни со други и главните режисери и слично во филмот сакаат луѓе со кои е задоволство да се работи. This year also the motto of the festival is hats off. Оваа година мотото на фестивалот беше симнуваме капа. На кого вие би симнале капа? I would tip my hat. I would say thank you to all of the stunt women who came before me. Јас би кажала благодарам на сите жени кои имаа истата работа како јас денес. Тие ги отворија вратите во филмскиот свет за сите нас кои дојдовме после нив. Во 50-тите години оваа работа ја работеа исклучиво мажи, кои беа дублери дури и за женските ликови.